почитувани. Градоначалникот Томи Конјановски и екипата околу него со парите наменети за културни настани задоволуваат лични и партиски интереси на функционери од ДПМНЕ. Од платформата Отворени финансии на Министерството за финансии јасно се гледа дека на подпаролот на ДПМНЕ во Битола Васко Мавровски, на неговиот театар и на неговата сопруга, исплатени се скоро половина милион денари од парите на битолчани само годинава. Театарот добил 41.500 денари на 20 јануари, 100.000 денари на 24 јуни и 250.000 денари на 16 август. Васко Мавровски на 12 јули добил 35.000 денари, а неговата сопруга Јулијана Мирчевска Мавровска на 30 јули добила 8.000 денари. Само оваа година на брачниот пар Мавровски исплатени им се вкупно 434.500 денари од буџетот на Општина Битола. Плюс платите што ги земаат во Битолскиот театар во кој што и двајцата се вработени. Градоначалникот Томи Конјановски да кажи по кој основ се исплатени овие суми, бидејќи од платформата Отворени финансии не може да се види основата.